Ajde, zdravo živo, braće i sestri moji Makedonci. Ne znam zašto mene Gospod me odbral pomeđu vas, toliko golimi patrioti i rodoljubi. Ja sam lično da ga osjećam vaši od bol i plać, a od nego ni tu mir, ni tu son imam. Da li ova Božji blagoslov ili prokletstvo će pokaže времето. Во првото поглавје од блокот Македонска кауза зборував за дистинцијата помеѓу македонската кауза и партиската кауза. Или појасно и попросто речено, за да ме разберете, помеѓу македонските родолюби и патриоти, а од друга страна, како што јас многу љубам да ги наречам, партиските презервативи и кариеристи. Во второво поглавје ќе зборувам за еден друг момент, за самите нас. Мораме во иднина да се потрудиме, да размислуваме приближно исто, ако не и исто, кога се работи за Македонија. Од тука произлегува и вториот чекор, кој всушност представува градење на македонската кауза. Ние, мислам на македонците, сме народ кој слугува на два господара, а на 100 арач плајчани. Или сликовито опишано, наликува како одење во мракот со географска карта во нашите раце. Ниту карта, ниту пат гледаме, ама упорно одиме. Зошто го реков тоа? Затоа што, впрочем, минатото е најдобар пророк на иднината. И најдолгиот пат започнува од првиот чекор. Да започнеме. Како прво, мораме да научиме да бидеме самокритични кон себе и искрени спрема другите. А за да го направиме тоа, треба да започнеме со најрадикални промени кои треба да започнат од самите нас. Но во секој случај, ако и понатамо бараме кривец на некое друго место и во некое си друго време за ова што ни се случува на нас денес, тогаш би ве замолил секој од вас да се погледне во огледало, ќе го добие одговорот. Ова е моје мислење, а иднината ќе покаже дали сум јас во право. Шекспир не рекол бадијала, сите ние сме лудаци кои ги водат слепци. Впрочем, од целта водат многу патишта, но до целта води само еден пат. Тој пат ние мораме заедно и покрај сите наши несогласувања да го одиме. Која е суштината на реченото? Ние сега го носиме така наречениот балкански менталитет, кој е препознатлив на далеку и на широко низ светот, земен во негативна конотација нормално. А тој менталитет мораме по секоја цена да го закопаме. Пред да го објасниме поимот балкански менталитет како подточка, да направиме прво дистинкција помеѓу два други поими, селјак и селанец. Мораме јавно да проговориме за овие два поими и да се обидеме да влијаеме во иднина кон едниот од овие поими. Тоа е поимот со персонификација селјак, затоа што нивните манiri и те како лошо влијаат врз нас и врз Македонија. Селјак е човек со следните манiri, кои треба ние подхитно да ги сврлиме. Никој не го посакува и невозможно е да се трпи во друштво. Мрзелив гад, само бендисан, насекаде се фали дека е опасна фаца, а всушност пропаднат во општеството. Рка, плука, каде ќе стигне. Фрла отпад, каде ќе најде. Ако случајно му се спротивставите, зашто го прави тоа? Ќе ве нападне со зборовите, ти немаш поим кој сум јас, сега ќе видиш. Избегнува да плајча, пцуе на се и сешто, сите му се криви што е будала, се знае и уме, пушта музика на глас, дека разбира што слуша, и така натака, и така натака. Додека селанец е нешто спротивно од ова. Тој човек живее на село, заработува често со труд и мака, лојален кон работодавачот и колегите, послушен, молчи и слуша, си ги подмирува сите давачки кон државата, затоа што си ја почитува, разговара едноставно и разбирливо, и така натака. Како што и впрочем реков, промените треба да започнат и да завршат со нас. Мораме да разбереме и да сватиме дека ние сме пиреот кој ветрот ќе го развее ширум
Македонија и светот. Да го објасниме поимот балкански менталитет. Колку да бидам појасен, како што и впрочем и ви ветив, ќе одам со примери. Најсвеж пример за така наречен селјак со балкански менталитет и со примеси на криминал и корупција. Пример. Тие ја ставаат, замислете, председател на специјално јавно обвинителство да се бори против криминалот и воедно истата, таа, да фрли светла точка на Македонија и на сите нас кои што живееме во Македонија. Дека демек, борбата против криминалот во Македонија конечно започна. А види мајката, таа излегува покорумпирано од корумпираните, покриминалец од криминалците. И каква слика оставивме ние сега во Европа? Никаква. Понатаму за разврските, самите знаете и сте обавестени. Второ, еклантен пример за селјак со балкански менталитет и партиска кауза. Најтазе е одбивањето за започнување на преговори со Европска унија. Кривини се сите, освен ние самите. Пазите, мола. Абе, Господи, ако сакате да ви се отвори некоја врата, која ни е затворена и молиш да поминеш низ неа до целта, тоа не се прави со предавство и продавање на се што е национално и со деценije е со крв натопено и зачувано. Запрашајте се самите и воедно. Запрашајте ги и другите околу вас. Зошто не ви ја отвара, а не ви ја отвара? Денес, тие, такви какви што се никака, ви се смеат и на вас, и на нас. Но на вас заслужено ви се смеат. Сега прашањето е, зошто не ви ја отворија? Одговорот е едноставен. Многу смрдиме. Ова е метафорично земено. Затоа што треба претходно убаво да се избањаме, но со гланс папир да се истрламе. Во најситната пора ни е влезен криминал. И прашање на крајот, дали ќе ја исчистиме сита прљавштина од нас. Вие бевте убедени дека со насмевка ќе влезете. Не може. Тоа може да се направи само со коренити реформи во судство, здравство, во политика, или поточно речено, коренити промени на цел општествен систем. Каде е се тој балкански менталитет? Сите ни се криви, освен самите ние. Не. За ваков случај и неуспех, бре Господа следуваат оставки од сите функции, срам треба да ве изеде. Но напротив, кај нас, нормално следува балкански менталитет со примеси на селјачки манири. Пази се. Следуваат пресови и средби со граѓани на кои што имаме и покрај се аплауз од недозреаните и на крајот излегува демек нешто сте направиле. Што направивте? Ништо. И на крајот од представата наречена партиска кауза следува сендвич парти со кока-кола кои се даваат на партиските презервативи кои ќе бидат донесени со автобус. Господа, мене и македонскиот народ не интересира само едно нешто. Зошто просто не престанете со ова лудило? Сватете едно нешто. Корумпираноста и криминалот ни се во чевлите, каде и да се движиме, носиме со нас. Ако сакаме да обстанеме, треба да ги соблечеме тие балкански чевли. Решение е само едно. Во оваа држава секој еден од нас треба да биде полицаец. Например, видиш ли селјак на улица познат по неговите селјачки манири, веднаш го пријавуваш. Па и роден брат да ти е. Ако е џубре, џубре е. Од тука произлегува следниот заклучок. Ако ја сакаме Македонија, не партиските презервативи и кариеристи, мораме да бидеме самокритични за секој наш неуспех. А од друга страна, да го славиме успехот на било кој македонец, од било која фела. Не е можно и несфатливо е ние да седиме и да ги прекршуваме сите морални и правни норми и да очекуваме на некој од надвор да не признае и дури да не води. Или
ќе се промениме кон нивните правни и морални норми, ако сакаме да не примат, или ќе си останеме таму каде што сме. Промените треба да бидат тука, во Македонија, а не таму. Нели, впрочем, ние сакаме да влеземе во Европска Унија, не тие во Македонија. Пазите, молам, ние бараме невестава, така наречена Северна Македонија, да ја слушаат нашите сватови таму. Не, треба нашава невеста да гувее таму. Таа да слуша. Инаку, ќе ни ја врата, како невоспитана и непослушна. После вратена, а е баана, никој нема да ја сака да ја земе. Ќе и падне цената. Од сосема друго гледиште, мораме едно да имаме на ум. И повторно ќе речем, македонската кауза не може да се наметне од надвор. Таа пред се треба да биде прифатена од секој поединец внатре, во самиот него. Треба да ве голицне, да ве разбуди и да ја почувствувате длабоко во своето срце. Од таа причина, на нам ни е потребно здраво национално ткиво, со чисти, бистри, настроени македонци и македонки. Да бидеме најасно, ние немаме друга татковина. Ова е една и единствена и мораме да ја браниме со сите расположливи сили. Ние никогаш нема да се откажеме од своето минато, ниту од својата иднина. Затоа мојата борба се состои во тоа, да кај вас ја разбудам љубовта кон татковината како еден најтраен човечки инстинкт вроден во секое дете, а трае се до смрт. Не знам како ова на крајот ќе излезе, но знам дека овде почнува. Да живее Република Македонија и да живее македонскиот народ, каде и да е низ светот.